Биткоин падна под нивото на кое започна годината, околу 93.500 долари, и ја изгуби досегашната добивка за 2025 година. Иако годината донесе позитивни вести од компаниите и владите, пазарот се соочи со значителен пад преку викендот. Цената се спушти до околу 93.000 долари, што е пад од околу 25% од октомвриското највисоко ниво, но потоа се врати на околу 94.200 долари. Ова покажува дека пазарот е нестабилен и чувствителен на економските и политичките вести. Пазарот беше поддржан од позитивни фактори како растечки интерес за корпоративни инвестиции во биткоин и ETF фондови, но негативни настани како затварање на владата на САД и други економски тензии кои предизвикаа краткотрајни падови. Големите инвеститори и whales продадоа дел од своите позиции, што го притисна пазарот и ја забави растечката динамика. Овој пад не е ограничен само на биткоин, Етериум и Солана исто така забележаа значителни опаѓања, а повеќето алткоини беа погодени уште повеќе.